Граѓаните мора да се охрабрат и јавно да зборуваат за изборните случувања, но и слободно да гласаат, истакнао Центарот за слобода Цивил на јавниот настан кој се одржа синоќа на градскиот плоштад. Од Цивил сметаат дека е време да се стави крај на политичката корупција, дискриминација и да им се даде простор луѓето сами да одлучат дали припаѓаат на некоја партија или не. Законот, Уставот и сите демократски правила и стандарди мора да се почитуваат за време на изборите. Тие не смеат да бидат манипулација, туку празник на демократијата. Е пораката која што синоќа пред Кумановци ја упати Центарот за слобода Цивил на јавниот настан насловен Сите за слободни избори. Од Цивил нагласија дека граѓаните мора да се охрабрат и да зборуваат ништо се поменуваат во континуираната предизборна кампања, која е постојано присутна во нивното секојдневие. Подкупот, политичката корупција, политичката дискриминација, дискриминацијата врз основа на тоа кој од која партија е или кој за која партија навива и губењето работа поради тоа или пак добивање работа заради тоа што сте член или членка на некоја од политичките партии на власт, исто така не можеме повеќе да го прифатиме. Наша основна порака е дека ако вие работите, треба да ви се каже фала и да бидете пристојно платени за својата работа, а не да бидете благодарни на некоја партија заради тоа што работите. Кумановци синоќа имаа можност да проследат и видео снимки кои зборуваат за случувањата за време на изборите, но и за невработеноста, сиромаштијата, како и за гласачките права. Утврдивме уште одамна дека изборните манипулации се прават далеку пред, долго време пред самите избори. На самите избори гласачките места изгледаат совршено или речи си совршено, меѓутоа манипулациите, кршењето на изборниот молк и сите останати злоупотреби се случуваат надвор од гласачкото место. Дерала истакна дека ќе се ангажираат наблюдувачи кои ќе ги следат изборите и ќе известуваат за сите узурпации и злоупотреби. Тој ги повика граѓаните да следат и доколку забележат неправилности веднаш да пријават кај нив за да можат да преземат законски мерки.